Во нормалните земји отпадот е ресурс. Во Македонија отпадот е ѓубре. Македонија, земја на илјадници диви депонии. Земја каде што отпадот често завршува запален во реки и вака на диви депонии. Земја каде што отпадот е проблем, а не решение. Решение како што е во некои поразвиени земји. Проблемот со отпадот изгледа дека не може да се реши. Не бе, може да се реши ако сака. Значи вака прво. Каде завршува се она што го фрламе? Дали сме свесни дека ѓубрето не исчезнува, останува со нас? Ни се враќа преку почвата, преку храната, преку водата. Изгледа не сме свесни. За среќа има луѓе и компании кои што се борат за подобра иднина. Разговаравме со Ико Бредаровски од Пакомак за селекцијата, рециклирањето и можностите што Македонија ги има. Дали сме подготвени да го третираме отпадот како ресурс, а не како досега? Отпадот да е ѓубре, да создава диви депонии, пожари, да не труе. Имаме европски закони, ама Европски закони и македонски имплементација, Да. тоа е тоа. но како тоа изгледа во една развиена земја? Во Данска отпадот не е ѓубре. Отпадот е ресурс. Отпадот е енергија, бизнис, можности. Во Македонија отпадот загадува. Во Данска отпадот создава работни места, енергија и профит. Разлика, систем, визија и дисциплина. Добро дојдовте во уште една епизода на уште еден подкаст. Денеска ќе почнеме, веќе ви стана јасно по најавата што ја погледнавте, ќе почнеме еден мини серијал каде што ќе се насочиме кон темата што е едно од највпечатливите во последно време во Македонија, односно отпадот. Ќе кажам сега за почеток еден податок, односно вака, вика, секој од нас годишно произведува 438 килограми отпад. 99,8 килограми од тој отпад завршува на депонија. И сега што ја работа? Скопје е еден од најзагадените градови во Европа и тоа не правам ова за воздухот, туку генерално за нашето ѓубре кој што де факто и ние самите го правиме, што ни се враќа преку водата, преку почвата, преку храната. Сега за сцената има луѓе кои што се борат против тоа, кои што сакаат да ја променат таа слика и еден од нив е мојот денешен гостин, односно Ико Бредаровски од Пакомак. Ико, добре дојде. Добро ве најдов во ова интересно студио. Се надевам дека ќе имам интересен разговор. Па отпадов секогаш интересна тема, така да ајде. Да Нема видиме. утка. Да. Него што е со отпадов, кажи ми. Што правиме? Од каде излезе толку отпад, толку депонии диви во Македонија? Имаш некоја бројка колку диви депонии има во Македонија? Не знам, ја никош не сум ги броел да бидам искрен. А не можеш да ги довреш? Да, ама стално ми сметаат кога ќе ги видам покрај пат кога возам негде или кога возам точак или кога се возам со кола или кога се шетам. А што е најлошо, иностранци им сметаат. Пошто комуницирам и доста со странци, викаат имате убава држава, многу убава, и стварно ни убава, со природни богатства, езера, планини и реки, ама отпадов многу ни смета. Пошто тие пак кога ќе дојат тука, колку што седа 4-5 години, повеќе шетат и од нас. Одат на некој места кај што ние во цел живот нема да отидеме, пошто немаме време, нели, работиме во трка со времето сме све. И тоа и нив им смета. А што е со отпадов? Види, не знам. Отпадот веројатно уште пред да се родиме кај нас постоел и се третирал на исти начин Како и денес. како и денес. Ја имам 50 години, веројатно исто се третирал отпадот како пред 50 години кај нас. Ништо не е сменето. За жал. Тогаш не постоело може да имало- Пакомак. Да, тогаш Пакомак не постоел и веројатно тогаш помалку отпад се генерирало. Затоа што како што расте развојот на целово општество во светот зборам, како што така се зголемуваат потрошувачките навики кај луѓето. Ако порано ние сме купувале кикирики, храна, ореви на рефус, сега ги пакуваат во најмали пакувања за да може секој да си ги дозволи, така. И да купат повеќе, ќе купи 10 пакувања. Сето тоа генерира многу повеќе отпад. Значи, потрошувачкото општество ти кажа дека негде 400 килограми отпад по глава на жител годишно, тоа е во Македонија. Во Македонија. Во високо развиените земји тој број е многу поголем. Може 50, може 100% поголем, затоа што кога ќе отидете на запад, све е спакувано, све е спакувано по 100 грама, по 200 грама, значи
И тука се генерира отпадот. Сега се разликуваме малце од западот, затоа што таму па тоа во голем број од земјите развиени го третираат успешно отпадов. Кај нас ние 15 години правиме оваа година. Пакомак? Да, 15 години правиме сега во септември. Не можам да кажам дека се мачиме, меѓутоа сме многу упорни во тоа што го имаме наумено и тоа што ни е мисија, цел што сакаме да го сработиме, знаеш. И сега некогаш одиш, викаат ти со глава во зид, ама кој ќе наумиме и тоа го правиме. Дали со помали чекори, дали со обично не почнуваме со некакви многу амбициозни проекти и планови, меѓутоа се полека да опипаме терен, да видиме како тоа би функционирало и после одиме, да кажам, пошироко во тоа што го правиме. Така да среќа е што постои Пакомак и уште други фирми како Пакомак што се занимаваат со другите типови на отпад, меѓутоа се уште треба да се развива тој сегмент во менаџирањето на отпадот во нашава држава. Значи не е само тоа до фирмите како Пакомак и Пакомак, туку треба и населението да се системот, значи имплементација, општините, градоначалници, јавни комунални предпријатија. Тоа е многу сложен систем, цел организам е тоа, значи. Ако ја гледате се циркуларнава економија, нели? Тоа е еден затворен, така кажам, еден круг во кој што секоја алка мора да си даде свој допринос за отпадов да не биде отпад, да зборуваме отпадов дека е ресурс. Точно. Така, ресурс за нешто. Сега ќе дојдеме и до тоа, ама кажи ми што е менаџирање? 2-3 пати спомна менаџирање. Што точно значи менаџирање на отпад? Менаџирање на отпад значи како во секоја фирма. Значи ти во некоја фирма можеш да имаш оперативци, луѓе што работат, мајстори, производители, производство и така натаму. Меѓутоа тоа некој мора да го изменаџира. Кој да дојде во прва смена, кој во втора смена, кога да дојдат ресурсите, кога да излезе готов производ. Менаџирање на отпадот, односно Пакомак, значи Пакомак е алка која што ги спојува генераторите на отпад. Збориме сега за пакувањето, не зборам за целиот отпад. Да. Оние кои што го на некој начин што го создаваат отпадот од продажбата на своите производи. Мислиш на пластика, хартија и пластика, хартија, стакло, метал, тука под метал спаѓаат алуминиумски лименки и челешни конзерви, композит, односно тетрапак и дрво. Че тетрапак не е под хартија или тетрапак спаѓа под композит, бидејќи тетрапакот е пакување создадено од повеќе типови на материјали. Таму имаш и алуминиум, имаш и пластика, имаш и хартија. И затоа тоа спаѓа под композит. Така да не се третира исто како хартијата, се собира во ист контењер, меѓутоа не се третира исто. Посебен третман има, пошто ти во тетрапакот кога го обработуваш за рециклирање, треба да извадиш пластичната фолија, да извадиш алуминиумот и добиваш 3 материјали практично. Од еден производ имаш 3. Да. И тоа е една од потешките материјали кои што за рециклирање, да кажам, бидејќи бара многу сложена технологија. Така да менаџирањето значи една алка која што ги поврзува јавните комунални предпријатија, општините, онаму каде што завршува, да кажам, за каде што завршува отпадот, населението, контењерите, со оние кои што го создаваат отпадот по продажба на своите производи. И оние кои што го собираат. Значи ние сме тие кои што ги менаџираме сите тие процеси, ангажираме, значи склучуваме соработка со општините, склучуваме соработка со приватниот сектор кој што од продажбата на своите производи пуштил на пазарот толку и толку килограми и тони отпад, па ние имаме законска обврска, значи Пакомак во нашиот систем, да биде малце појасно, имаме преку 900 клиенти кои што со продажба на своите производи на пазарот пуштаат. Правиме мод за компании за збориме клиенти, значи бизнис заедница, компании, да. Или увозници или производители. Оној кој што произведува производи и ги продава, тој е производител и со продажбата на своите производи ги пакува, нели, и пушта на пазарот отпад од пакување. И тој во нашиот систем пријавува, пошто ни е клиент,
Вика, ја овој месец пуштив на пазарот толку пластика, толку хартија, толку стакло, толку алуминиум, толку метал и така натаму. Добро, И интересно. ние имаме законска обврска, во законот пишува дека ако некој пријавил дека пуштил 100 килограми од нешто, ние треба одреден процент да собереме. Има законска обврска и тој процент кој што треба да го собереме од година во година расте. Ако 2011 сме почнале со 12%, ако ми пријавиш 100, да соберам 12 лименки, да речеме, или стаклени шишиња, или вака грубо кажано, оваа година треба да соберам 50 од тие 100 пријавени. Значи 50%. И тие проценти се европски цели. Значи нашиот закон е ископиран од европските закони и тие цели се многу блиску со целите кои што ги треба што ги исполнуваат и европските Ова држави. све убаво вака звучи кога го кажуваш, веројатно има и напредок. Мислам и како луѓе препоставам дека напредуваме чим нели од година расте тој процент. А меѓутоа кога ги спомна закони, малце имаме европски закони, ама Македонска имплементација. очигледно да, дека не се имплементираат како што треба. Европски закони и македонска имплементација. Да. Тоа е тоа. Види, законите Ја ги читав нешто закони што се за отпад, за тие работи, малце ми беа и нејасни во некои сегменти. па види се, у принцип законите не треба секој да биде правник и да се замара со законите. Добро, јасно, така? да. Сега ти бидејќи си во ова поле сакаш да видиш да собереш повеќе информации и тоа е добро за да меѓутоа зашто е можда нејасно. Ова нашево работење е обратно пропорционално од секоја нормално комерцијално работење. На секоја нормална комерцијална фирма. Например, ако ти од некој купуваш, не знам, еден камион нешто, ќе платиш 100 парички. Ако му кажеш ќе ти купам 3 камиони, он треба ти даде попуст. Така? Точно. Зашто купуваш повеќе. Точно. Во нашиот случај, ако ти продаеш место еден камион 3 камиони, ти си пуштил 3 пати повеќе отпад од пакување на пазарот, Добро. ти треба да платиш повеќе за тоа. И цената треба да ти биде повисока, Аха. затоа што јас како пакомак треба да ставам контејнер и позади водно и во најдалечното село во Скопскава околина, во цела Македонија, за да го соберам отпадот кој што можда некој го купил, така. И тоа чини пари, па да организирам да отиде камион да го собере тоа таму, да му платам трошок собирачки на доместок на тој камион, па да го донесе тоа тука. И сето тоа чини, затоа што, значи, што повеќе отпад се генерира, и тоа обратно пропорционално, толку поскапо чини управувањето со отпадот. И нашава бизнис заедница, што е членка на Пакомак, значи, знаат дека од година во година цените растат, што ги плаќаат, бидејќи секоја фирма од тие 900 плаќаат кон Пакомак и Пакомак така се финансира, значи со нивните средства, бидејќи ние согласно законот Имате многу пари? да, многу пари, ама сите мора да ги потрошиме. Види, не се многу во споредба со околниве земји и во споредба со европските земји се 10 дури 20 пати помалку, затоа што цените кои што ги плаќаат фирмите кај нас се многу ниски. И тоа е успешното менаџирање. Значи со најниски можни цени ти да го управуваш тој систем. Сега за тоа па ни одобруваат наши основачи, бидејќи тие така колку треба да се плаќа. Меѓутоа, согласно законот, ние приходот кој што го генерираме, 65% мораме законски да го потрошиме за инфраструктура. Тоа значи контејнери, канти, машини за собирање, инфраструктура значи како да се, значи садови кои што се собира амбалажава и трошок за оние кои што ги ангажираме да го собираат, бидејќи ние работиме со преку 30 фирми, многу од нив и се стартап компании од пред 1, 2, 3, 10 години кои што работат само за Пакомак, само за нашите потреби ги ангажираме да го собираат амбалажниот отпад, дали од хорека, од хотели, ресторани, кафичи, дали од контејнери, дали од бизнис заедницата, меѓутоа ние тоа го финансираме. И тоа влага во тие 65% кои што согласно законот ние мораме да ги потрошиме. Од 5 до 15% тебе во бизнисот никој не ти вика толку мораш да потрошиш, ама кај нас мораш. Значи, ствари, само вие го почитувате овој закон. Од 5 до 15%
мораме да дадеме за едукација, за маркетинг, бидејќи јас за ќе поставам контейнер или машина, ако не те едуцирам тебе, како се Што треба да правиш, селектира, што треба да правиш, така. Тоа ќе стои како споменик таму. Така до 5 до 15% ги даваме за едукација и 25% ни се за канцеларија, струја, вода, плата, коли, бензини и така натаму. Така да тоа е Добро, видим. тоа е менаџирањето и париве што некој мисли дека се многу и не се така многу, меѓутоа мораме паметно и оптимално да ги потрошиме и да даде најдобар ефект да даде тоа, знаеш, од нашево работење. Менеджирањево, како го објасна, сватив дека уствари еден од проблемите е законот, односно непочитувањето на законот за отпад, потоа системот. Меѓутоа, дали проблем сме и самите ние? Како луѓе? Мислам, ајде бе, кажи ми од тебе да тргнеме. Правиш ли селекција на отпад? Право, да. Право. Како функционира тоа? Види, ја дома... Мислам, вака лично, да, во домашни услови. Сега ќе ти кажам, дома, например, кај мене дом имам 2 канти дома, стаја, 2 канти. Во едната селектирам хартија, во другата селектирам хартија и тетра, пак тука спаѓа во едната, во втората селектирам пластика и метал. Стаклената амбалажа немам посебна канта за стакло, бидејќи генерирам стакло, меѓутоа дома од тоа што конзумираме, меѓутоа не за да имам посебна канта, туку стаклото го фрлам во овие канти, па после тоа канти во дома, имам надвор во двор, сега ја во куќа живеам, имам таму, значи имам канта за стаклена амбалажа, имам една канта кај што фрлам хартија, имам една канта кај што фрлам пластика, фолии, такви работи, чипсови, ресани, она што многу тешко се рециклира. Ти свари имаш пакомак во домашни услови. И треба да се... Ама види, пакомак во домот имаат сите овие напредни земји кај што законот, кај што законот е целосно имплементиран, а не македонски. Сега ми кажи кога имаш 3 големи канти во двор. Имам повеќе. Имам, значи, една канта, имам една кај што селектирам пластична фолија, целофанчиња, тоа што тешко се рециклира и тоа во нашава држава добро е да оди на согорување, бидејќи не е добро да завршува на депонија. И имам уште една канта во која што собирам пластични шишиња и лименки, за тие да ги пуштам во машиниве за да ги поставуваме ние вендинг машиниве. Значи во таа канта собирам пластични шишиња од пијалоци и лименки и уште една канта имам во која што собирам шишиња од солна киселина, сјаеви, хдп-ета, HDP пластика, таа што не се фрла во шишињата, меѓутоа сепак тоа е вредно да се собира. Добро, кој е следниот чекор? Толку се канти. Сега ќе ме прашаш што правам со тие кантиве, така? Ти ќе ги направиш, што правиш после тоа? Тоа е малце покомплицирано прашање. Сам си го постави прашањето, сега ќе си го одговориш. Јас сакам да ти го одговорам, да. Стакленава амбалажа или ја фрлам во зелениве контејнери, што ги има 1500 контејнери ги имаме низ градов. Но, ако некој има стаклена амбалажа во домот, било кој, значи од Македонија зборам, во канта, она што е дворска канта 120 литри, ако има полна канта, имаме ние контакт број, може да ни се јави и да му дојме од дома да му ја собереме кантата. Значи не мора да ја носи до контејнерите. Така, јас не ја носам, без разлика што работам во пакомак, јас се јавам на тој број. Имаме ние екипи кои што собираат стаклена амбалажа од преку 2000 објекти во државава, значи од Скопје, од 60 општини во државава, од кафичи, хотели, ресторани, и доаѓаат тие, си ја собираат таа стаклена амбалажа од кај мене, зборам за кој ќе имам полна канта, не за 3-5 тегли да ги викам, него за полна канта. Да, тежи 2-30 кила. Пластичните шишиња и лименки од водава, со вреќа си ги носам во машиниве, си ги пуштам во машините. Оние шишиња што се јогурт, од сјаеви, за туширање, шампони и така натаму, ги носам, ги фрлам во жолтиве контејнери, таму кај што има поставено жолт контејнер. Знам на кои локации има, нема толку често жолти контејнери како зелениве, меѓутоа знам каде има и таму си ги носам и тоа ми е мене место за тоа. И во тој контејнер ја носам и онаа што е ситната пластика, што е фолија и така натаму.
Хартијата ја носам, исто знам кај има плав контейнер, во плавиот контейнер ја носам хартијата. Да не заборавивме нешто, не. Тоа е тоа. Но сложено ми изгледа. Абе ти изгледа сложено, ама Треба сите да го правиме, да. Види, ја единствена селекција што ја правиме пластика. добро. Да, пластиката е тргам на страна. Другите работи не ги селектирам. Стакло не трошам толку многу. Океј, или купаш маркет тегли едно друго такви Ти работи. чуваш зајвар да правиш после зимно. Овие ти ги даеш кај баба ваму таму ти направи има нешто. побарувачка за тегли. Пластиката да ја селектирам. И тука завршува мојата селекција, што е де факто погрешно, знам. Па види И се. ќе се обидам, слушаш, ќе се обидам, еве јавно кажувам дека тоа ќе го променам веднаш. Па види, треба да се обидеш затоа што вака кога зборам со луѓе, сите викаат абе стакло неа многу. Да бе немаш многу, ја неа многу. Да, прво Ама така ја- ти изгледа, Еве ја неам многу, ама ја 2 канти годишно фрлам. И сега 2 канти се 2 канти, така. Да, Не да. се малце, ма годишно. Не оди во она обично. Ама не оди во, така, 2 канти, знам дека 2 канти е некогаш, пошто тегливе ја си правам некои зимници дома и тако дале. Да, И да. тегливе си ги чувам. И сега кога влегов во подрум, гледам дека имам едно 4-5 гајби со тегли. И сега годинава ќе имам 3 канти ќе имам стаклени. Пошто викам овие тегливе 5 години не сум ги чепнал, имам и други, така да сите мислиме дека дека немаме, Собираме многу меѓутоа собираме. Најмногу она што ми се собира дома се овие фолии, хартија, тоа најмногу ми се собира. Пластични Тоа шишиња чекај, има нешто што фрлаш ти во обична канта за во па кога правиш селекција, ти останува Види. нешто на страна. следна фаза ми е да направам онакво за компостирање дома, пошто имам можност, имам двор, знаеш. И тука веројатно и тука Добро. да, ама ја во кантата за отпад кој што го собира комунална хигиена Скопје, Така. ја фрлам тоа што љупиме, овошје, манџи не фрламе, пошто нели ги дојадуваме, глупо е да фрлиш нешто што си го правил, ручек. Тоа фрламе ние во таа канта. Така да еве си имавме проблеми, комунална хигиена, обично еднаш неделно доаѓа. А веќе не ни доаѓаат. Не доаѓа, така. И еднаш неделно доаѓаат, секој петок доаѓаат во нашево мало и во петок си ги вадиме кантите уредно пред капија и они поминуваат. Последниве 6, 8, 9, 10 месеци знаат петокот да го заменат со понеделник, 2-3 дена. Да. Последно уште поголем проблем усвари. Последно подигнување беше 2 недели, 2 петока помина. Ние немавме проблем со комуналниот отпад затоа што нашава канта што ја празнате до пола полна. Да. Ама гледам некој од комшиеве по улица, пошто кога одиш вака и се канти се му извадени и како Не може не да се затвори кантата. Како поминува петокот од озгора само Друга редат, кеса, вреќи, друга кеса, кеси затоа што знаеш, не поминале редовно, а од друга страна луѓево веројатно не го селектираат целиот отпад и види 30% од отпадот, тие 400 кила што ги кажа, 30% отпаѓа само на пакување. Сега ќе ти прочитам нешто. Тука Ова има е- друг отпад. Ова е Државен завод за статистика. Ајде. Официјални Ајде да податоци видиме. се значи. Ајде. Вика вкупната количина на собран комунален отпад. Тоа е мојот за комунален отпад. Во Македонија за 2024 година е 637.471 тон. Собран. Тоа е, да, собран. Поспоредба со 2023 зголемено за 2,5%. Да. Што значи дека поише отпад се генерира, нели? Да. Вика во Скопје 180.729 тони или скоро 30% за разлика од другав дел од Македонија. Вика 84% од овој отпад, односно 535.000 тони се собрани од домаќинства, а останатите 16% од правни и физички лица, односно некомерцијален отпад што се вика. Сакаш да ми кажеш дека овие бројки не се големи малце? Дека преска спомна дека други држави генерираат поголема количина? Генерираат повеќе, да. Што Не некој дека мислеа Значи види, ја ќе ти кажам само за Ако пакување. видов
Запакувањево 6000 тони, човече. Запакувањево од тие 400 кила ние рачунаме песимистичко сценарио дека некои 70-80 кила се отпад од пакување. Меѓутоа Добро. во, да кажам, слабо развиените земји како нашава, негде 25 до 30% е отпад од пакување. Сега зборам ја за, пошто ова се Тоа е параметри кои што ги споделуваме со нашиве колеги од Бугарија, Србија, Црна Гора, Хрватска, Словенија, Балканов и од Европа. Во Европа отпад од пакување, ова збориме за по глава на жител, 70 кила, 80. Да. Ако ги рачунаме тие 400 кила, значи излегува дека 100 килограми по глава на жител е отпад од пакување. Околу 100. Да, не може тоа, не може да биде 110-15. не може да биде помалку од 25% во отпадот. Сега во нашата држава се проценува дека некои 110-120 илјади тони отпад се пуштаат на годишно ниво отпад од пакување зборам. Кој ќе го поделиш тоа со бројот на жители, не излага 100 кг, излага помалце, ама кој ќе видиш па колку се раселени, колку не живеат тука од тие 1.800.000, пошто ние не сме 1.800.000, тука негде се бројките. Пак сега за споредба во Данска еве некоја, пошто ја зборевме сега Данска, или во Германија, или во Шпанија, или Словенија, отпадот од пакување по глава на жител е од 150 кг, 200 кг на годишно ниво. Значи они многу повеќе генерираат отпад од пакување по глава на жител. Значи тоа е 100%. И таму многу повеќе се третира, се генерира, меѓутоа и се третира и се собира тој отпад. Белгија, Португалија, Германија, Холандија, кајне. Така да, бидејќи тие се потрошувачки општества, таму не гледаат луѓе дал да купам едно лижавче или 5 лижавчиња. Купуваат, трошат. Така, такво општество се тие. Така да, тоа се бројки, меѓутоа и затоа они се многу загрижени за третманот на отпадот и многу порано од нас, веќе пред 40-50 години основале фирми како Пакомак. Бидејќи кажавме, нели законов наш не го измисливме ние. Да, тој закон е ископиран од тие европски закони кои што се во функција, ако Пакомак е 15 години, на 40-50 години се тие закони во функција таму. И првите 5-10 години се мачеле кога државата решила дека нема да има фирми што не пријавуваат, како што има кај нас, например. Кога државата решила дека законот ќе биде закон. Законот треба доследно да се имплементира. Да. Сега пак ќе се навратам околу менаџирањето, зашто е тука Пакомак важен. Бидејќи државата е еден тром механизам, огромен механизам, кој што не може да прави микроменеджмент на сојавни комунални соопштини, со крајни, со генератори на отпад. Државата морала прави тоа. Го прави, ама треба да го направи законот и да каже ти сакаш Пакомак да работиш по овој закон, да, ти ќе го имплементираш и тебе ќе те контролирам како работиш. Дали 65% трошиш за инфраструктура, колку собираш, дали ги исполнуваш целите. И треба да контролира дали сите правни субјекти во држава што продаваат производи се членки од некој систем и плаќаат за тоа. Во нашава држава, на пример, се евидентира само 65 до 70% од отпадот. Другите 30% не плаќаат. И тоа не плаќаат со години. И са тоа од една страна и нелојална конкуренција, зашто некој да плаќа, некој да не плаќа. Да, јасно, така. Нормално. Некој го финансира тој систем, и тоа на запад не е така. На запад 90% плаќа, 95% плаќа. И поише, да. Кај нас е малце, знаеш, мало општество сме, па секој со секој е роднина, пријател, па нема казни, па чекај сега ќе му сеам на вртучет ми да не ме казни, па инспекторов ќе ме заобиколи, нема да дојде. Тоа така кај нас функционира затоа што кај народов нема некаква морална одговорност. И во мали држави си ја сакаат државата, не сакаат во ѓубре да живеат и се грижат комшијата, може ти е братучет, ќе те пријави дека не го селектираш отпадот, така. И ќе се застрамиш, ќе ти биде срам тебе, ќе кажеш чекај, бој се. Ќе се застрамиш дека зашто не го правиш тоа. Значи таму има некаква кога зборам чутно како покрај контејнери го ставаат ѓубре. Ајде да кажи ми како му викам, ја најден од Норвешка. Не, си треба да му кажеш, па не го собираат ѓубрето, не го собираат ѓубрето, кај да го остави, мислам. Тоа што не го собира, тоа му е уште почудно. Да. Така. Не, ај вака, се убаво го кажа, само една работа ме интересира, само може малце
чудно прашање, ама ајде ќе го поставам. Не бе, нема чудно. Ти рече прашање. државата на електромеханизам треба можеби да даде поголеми ингеренции према вас и така натаму. Не може ли некаква селекција да прават и самите комунални претпријатија? Види, комуналните претпријатија во нашава држава по моја проценка, Добро. мислам лична проценка, не сум правил никогаш аналитики, ама она што слушам, бидејќи се работам со нив, мислам дека голем дел од нив имаат превработеност, прво. Има, сега не знам со ова што си одат луѓе од држава, меѓутоа има превработеност, голем дел од нив, прво. Второ, и тие луѓе таму што работат, Не работат ништо. дали работат, не работат, не знам, може некој не идат и на работа, па само се откуцуваат. Да. Меѓутоа и техничкото знаење на многу ниско ниво. Ти не можеш да работиш во 21 век, ти не можеш, гледаме технологијата колку оди напред, така, ти не можеш да кажеш сега не користам компјутерија. Ти не можеш да сега ќе собираме отпад или не знам ќе го третираме отпадов како пред 50 години. Значи има модерни камиони, модерни контењери, модерни системи, модерен начин на собирање да се олесни работа. Тоа јавните комунални претпријатија по Зашо мене они- не достига. они Значи шо прават? техничката, Доаѓаат, поминуваат по опременост. улица, собираат све и одат нема- во Дрисла. И после Дрисла гори. види, Зашто таму имаш стакло, имаш хартија, имаш све и па свашта. тоа види, Дрисла гори заради органскиот отпад, затоа што органскиот отпад испушта гасови и се само запалува, меѓутоа кога таму завршува и пластиката што не е селектирана, Не можеш да го изгасниш. тогаш дополнително тоа се разгорува. А зошто не е селектирана? Затоа што луѓе може сакаат да селектираат и стварно сакаат, меѓутоа треба да им створиш услови. Нема контењери доволно. Зошто нема? Зошто сега вака Нема желба. не, има желба, зошто нема? Затоа што има во држава наша неформални собирачи кои што ги превртуваат, уништуваат, палат контењерите. Не разбираш, и тие прават проблем. Значи, ние може да ставиме 1000 контењери за пластика, ама бидејќи таа пластика е вреден материјал за некои неформални собирачи и ги оштетуваат, ги кршат, ги палат и тоа е еден круг. Само се бркаме со нив. Кој ќе стави поише контењери, кој ќе Чекај, мене и ова ми е Така чудно да. ствари. Вие имате контењери, ама кој ги собира тие контењери? Тоа е сега друго прашање, сега ќе ти објаснам. Ајде кој ги прво собира. да завршиме со ова, да. Значи со ова, значи треба и да ги ставиме неформалниве собирачи, тоа се да кажеме една сериозна бројка на луѓе, можда 5000 во нашава држава, кои што не викаме да останат на улица. Еве сега се актуализира прашањето со нив со вардариште и така натаму, Карши канал 5, тука што живеат, што палат. Значи да бидат формални, да се формализираат, да работат контролирано во еден систем и нека ги празнат тие контењерите, а не да ги уништуваат така. Значи тука треба државата да каже ова ја ќе го средам, ќе го регулирам. Сме биле на многу работилници со невладини. Има ли желба од државата? Од државата сега за сега јас немам случајното дека има желба. Имаше желба пред X години кога се собравме повеќе луѓе вака од на една работилница од повеќе министерства за здравство, за финансии, бидејќи мора повеќе субјекти да бидат тука. Да, Во тука тоа веќе инволвирани, тие луѓе да се осигураат здравствено и така натаму. Тие луѓе имаат долгови, затоа не сакаат да се формализираат, пошто ако се формализира, ако зема плата на трансакцијска сметка, извршителот ќе има Банката чутнена или- маса, да. бидејќи има долг за вода, што не плаќа вода, за струја, ќе го исклучат, он се уклучува. Значи, тука треба државата да каже ова ние ќе го регулираме. И тогаш пластикава нема да завршува на депонија и да плаќаат сите фирми. Сега, што ме праша за на контењерите ти ги спомна дека ги уништуваат едно друго. Што ги празни така натаму. Да, мислам како Значи- тоа го регулирате? Ви имате Значи, да рече 1500 контењери види, само за 1000 само за стакло, уште за стакло. пластика и хартија, имаме некои 1900 контењери или 800 во цела држава поставено. Цела држава, добро. И постојано тоа се Ајде да се видиме како вие обновува. тоа го правите, тоа ме интересира како пак. Види, ние имаме смарт систем, знаеме кога контењерите се полни, кога се празни, имаме донација, значи. А тоа е дигитално софтвер, усвари. Дигиталниот систем, тоа што викам треба да се оди Да. напред во работава. Тоа е финансирано од швајцарска амбасада, благодарност, го разисме тој софтвер, тој е наш.
и гледаме кога се контейнериве полни празни и пуштаме камиони, исто донација швајцарска амбасада, кои што ги празнат тие за оптимизација на рутите. Сега, убаво и препорачливо е, и така функционира тоа во европските земји, каде што стапката на рециклирање е на многу повисоко ниво. Отпадот од пакување да го менажира фирмата која што е за тоа регистрирана, односно фирмата како Пакомак. Да. Пакомак треба да одлучи дали ќе јавното комунално предпријатие во договор со Пакомак ќе ги празни контейнерите или ќе ги празни приватен оператор. Во 95% од случаевите во нашава држава јавните комунални предпријатија немаат техничка можност да ги празнат контейнериве за пакување. А од друга страна имаат законска, обврска и монополска позиција за да го прават тоа. Во голем дел од општините Пакомак има подпишано, тоа е закон што треба да се. Меѓутоа сега па во еден друг закон вика дека ако не го прават тие тоа како што треба, ние можеме да ја преземеме таа обврска. Меѓутоа пак морам јас да потпишам договор со општината, односно со јавното комунално предпријатие дека ќе го преземам тоа. И се оние што се бар малце совесни, општини потпишуваат договор со нас и ние тоа го правиме. Во голем дел од општините од надворешноста, ние го собираме отпадот од пакување од нашиве контейнери, освен во Скопје, каде што го собираме стаклото, меѓутоа се уште тоа го немаме регулирано за пластиката и за сините контейнери, затоа што некој така одлучил дека мисли дека не треба тоа да го прави Пакомак. Кога ни се јавуваат луѓе, ние, пошто кај нас се јавуваат, така, ние реагираме на... Не, има на многу гасиме места. пожари, гасиме реакции, така. Има на многу места во Скопје полни контейнери. Види, во оваа работа што е најлошо? Тоа што се менуваат власти и градоначалници е можда добро. Тоа е секогаш добро. Да. Секогаш добро, лошо е за некој ако нешто не работи, лошо е за некој ако нешто работи, некој градоначалник да го смениш, меѓутоа па тие не ги менуваат, тие си остануваат, така. Лошо е што немаме конзистентна стратегија во тоа. Ќе дојде еден градоначалник, јас сакам вакви контейнери. Ќе дојде друг, јас сакам такви. Во принцип, контейнерите треба да ги става Пакомак заедно со општината. Меѓутоа во 99% случаевите, бидејќи општиниве и немаат многу средства, надвор сите контейнери за селекција што се поставени од Пакомак. Со честен исклучок на општина Прилеп и уште една општина Куманово, мислам што има купено. Да, имаат они ставено нивни контейнери, меѓутоа во соработка со нас. Така, во координација. И за да може да функционира системот. Во Скопје ние стававме контейнери, па пред 10 години или 8 години се поставија нови сиви контейнери, убави, функционални, така. Меѓутоа има такви за пластика и за хартија. Тие се нешто друго од она што ние го поставувавме, така. И сега кога возилава за празнење на тие контейнери се расипани и не функционираат, тие контейнери се континуирано полни и не се празнат. И сега затоа ние викаме, ајде да ги смениме тие контейнери, викаме до јавно комунално предпријатие, да ги смениме, да ставиме до овие нашиве, за луѓето да не реагираат. Нема никаков одговор. Значи затоа мора да имаме континуитет во, не можеме сега ние заради на некој што му текнал да постави такви контейнери, не викам дека се лоши. Меѓутоа излегуваат од системот на собирање кој што е воспоставен пред некој да одлучи дека треба такви да стават. А се овој што го наследил, па не го продолжува тој систем, да, не пре ништо уствари. И сега е статус кво. И сега ние викаме, ајде, еве да ги тргнеме тие, да ставиме од овие нашиве контейнери, што ние ќе ги празниме, нема одговор. И затоа во Скопје контейнерите за пластика и за хартија, кои што се поставени во централно во градско подрачје, сивите тие едни убави, веќе голем дел од нив се оштетени, искршени. Да. Ми не се така убави кои што беа, се континуирано полни и не се празнат. Не знам што да кажам. Значи тоа е, кога немаш континуитет, кога немаш ти се кој да бил пред тебе, за разлика од која партија, па продолжи го тоа ако стварно добро го правил. Или ако не го правил добро,
дај да седнеме на маса да имаме што ќе правиме, така, викни ги сите инволвирани страни. Кој е за пакување? Пакомак, други фирми како Пакомак, за батерии, за што да правиме? До сега Нема правиме најпаметни Моамед луѓе. 45 минути, јас сум уште на првиот дел, на почетокот на прашањата. Па се Сега, види емисија. Ама разбрав многу работи. Емисија, ако ви планираме од 3 епизоди, ќе направите 5. Што ти кажам сега? Нема, пошто ова е, може да збориме до сабајле ние за ова. Да, само ти треба и топол оброк да. Што разбрав јас? Значи проблем менаџирањето, системот, државата генерално, проблем се луѓето. Односно генерално во Македонија проблемот со отпадот ми изгледа дека не може да се реши. Не бе, може да се реши ако сака. Значи вака, прво, луѓето не се проблем. Ќе ти кажам, луѓето не се проблем ако има казни. Ние правиме истражувања на секои 2 години. Интересот кај луѓето расте од година во година за да селектира. Само треба да им створиш услови. Да. Ние со буџетите кои што ги имаме не можеме да направиме некоја масовна кампања да трае цела година, така, на сите гласила, на сите медиуми, дека штетно е да се фрлат под на депонија и така натаму, за луѓето да се уплашат. Да кажат, чекај бе, пошто вие на запад се уплашени. Па реално и треба да бидеш уплашен. Чекај, се пали депонијата, кој ќе видат они чат, они паника се дига. Кај нас чадов е секојдневие, така. Таму се потресени, например. Да. Тоа треба кај нас. Прво, второ, треба да се плаќаат казни. Значи, сега за неселекција мислиш или? Да бе, за неселекција на отпад. Ама треба прво да им створиме услови на луѓето да се селектираат. Да, не може и казнуваш ако не може да услови. Ние ако се договориме дека ќе има казни за 4 години, ајде да работиме сега дека ќе има услови, да им створиме услови, така, за да ги створиме условите, ние ќе местиме контењери, а државата нека се погрижи некој да не ги оштетува тие контењери. И толку е. Толку е. А за како да се погрижи, ние можеме да седнеме вака на маса и да се договориме и да пробаме. И тоа што ќе им го кажеме, бидејќи сме слушнале како функционира тоа во Бразил, кај што има неформални, во Турција како тоа се решава, сигурен сум 99% дека тоа така ќе се реши. Ама треба некој да сака да го имплементира тоа. Разбираш? Нема, друго нема, не може да измислиме сега ние топла вода. И тогаш луѓето да се казнуваат за несоодветно фрлање на отпад. Ама да се казнуваат. Значи сега да застанеме ние на една патарина, ние од 100 коли 50 ќе ги казниме пошто фрлаат после патарината го фрлаат ливчево низ прозор. Да. Ќе ги казниме или ќе ги опоменеме, втора опомена казна, а и не треба стај камера една, нели сега Smart City правиме, Safe City, стај камера една и танк да му стига на мејл казната, да видиш како нема да фрлаат после тоа. Многу е едноставно, ама се не може преку ноќ. Треба да кажеме да, сакаме да го решиме и ќе го решиме. Друго, треба да се прават регионални центри за депонирање. Не може само Дрисла да има какви такви услови за отпад. А има ли услови Дрисла? Па има услови од пред многу години, така, пошто Дрисла е стара депонија. Вардариште, кој го прави отпадот во Вардариште? Од кај излезе тој отпад? Не знам, таму јас колку што знам, јавниве комунални предпријатија не фрлаат. Не фрлаат отпад. Таму. Од кај? Па овие што ги зборам неформалниве, претпоставувам. Не знам. Неформалниве таму сносат, селектира, ги палат, кабли, што не палат, така што брат, да само запалуваат тоа, таму е исто оној отпадот што е во Визбегово, има депонија што гореше се. Нешто слично е Каршиканот 5 тука Злокуќани, меѓутоа пошто е поурбано па не може многу да се распостелат, ама натаму ми изгледа, натаму оди работава. Така да А ова со нула отпад што беше ваму? Електронскиот отпад, тој стварно е толку опасен? И е тежок за работа? Па види, опасен. Види, ја не сум... Секој отпад е опасен реално, кој гледаш. Секој отпад се нако не се третира со одветно. Да. Значи ја не сум експерт за електронски отпад, ама ќе слушнеш, ќе видиш, ќе отидеш кај што одиме ние, пошто ние следуваме во 2 организации кои што ги обединуваат сите како Пакомак на европско ниво. И одиме таму 2-3 пати годишно и разменуваме искуства и сега гледаме и депони за селектирање и што не. И таму ќе видиш нешто и за електронски отпад. Електронскиот отпад по правило треба да се, кој ќе се собере, да се, тоа го зборевме, нели, да се разлоби на различни, да се делови. На различни делови, пластика, метал, бакар и што и да е,
и потоа тој така да се однесе до крајните рециклатори. Сега веројатно е опасен бидејќи види пластиката е опасна, не е убаво да гори пластика. Во електронскиот отпад, она што е опасно во електронскиот отпад се тој фреонот по мене се вака кој што го има во фрижидериве, во климите во уредите за ладење, опасни се батериите, затоа што тие па колку што знаме тие литиумските испуштаат, ама и тие литиумска батерија, ако се запали таа не се гаси, таа тешко се гаси, посебен третман и таа па ако заврши на депонија уште полошо. Така да види секој отпад е опасен ако гледаш така. Можда стаклото е најнеопасен отпад, меѓутоа па види, секој отпад е опасен ако треба соодветно да се третира. Ако не го третираш. Да. И треба па да кажеме на почетоци да се вратиме од муабетов дека треба да биде ресурс отпадот. Значи треба да се направи во нашава држава една поширока вака маса да седнеме, ама да кажеме кој да дое на власт, дека сакаме да го ставиме во ред и секој да си го работи својот дел. Ние ќе бидеме многу среќни ако ние на национално ниво ние ги сервисираме нашите контејнери, ние да ги сервисираме пакоме. Значи, спорам за ниво на цела Македонија, за пластика, за хартија и за стакло. Тоа го правиме, еве уште малце ни фали. Добро, и во градот Скопје да го правиме. И неформалниве да се стават во ред. Објасни ми го процесот на рециклирање. Го најдовме, мислам го објасниме процесот на селекција едно друго трето, на собирање. Што правите после го собирате собирате стакло, пластика едно друго трето. И после тоа што се случува? Баш вчера правев некоја презентација. Пакомак во кој има почнато во 2011 година има собрано 7000 тони отпад првата година. Бидејќи пријавиле во системот 40 и кусури илјади тони пријавиле фирмиве што продаваат, што пуштаат на пазарот. И од тие ние сме требале да собереме некои 9-10%. Оваа година треба да собереме 60%, мислам. Треба да собереме од тоа што го пријавуваат. Значи, како треба, мислам. Законот ти вика толку. Ти пријавиле во системот. Ти ако не селектираат луѓето, како ќе го од кај ќе го собереш тој отпад? Ќе ги учиш дека треба да селектираат. Ние треба да ги учиме дека треба да селектираат. Зато ние треба да поставиме инфраструктура. Ја џабе те учам ако нема контејнери. Значи ние да не функционира системов, ние мора да го правиме тоа, зашто имаме основачи и законот не обврзува ако сакаме да функционира нешто, да работиме. Затоа ние составаме и машини. Затоа што европските закони викаат дека 2029 или 2030 90% од пластика за еднократна употреба мора да се собира. Тоа во Европа. Пластика за еднократна употреба е пластично шише, танирчиња, вилјушки и цевки. Затоа на запад вилјушки цевки нема пластични, бидејќи тие тешко се собираат. Ама за шишињева ставаат машини. Затоа и ние ставаме машини. Како ќе собереш ти 90%? Нема друг начин. Зашто ќе ги стимулираш луѓето. На запад, на пример, еве во поразвинија земји кога стават машина, машина ти враќа пари. Тоа и кај нас ќе дојде. За 2, 3, 4 да ставиме со швајцарска амбасада имавме проект 4 години, го продолжиме со уште 4 години. Во тој проект не поддржа заедно, значи кофинансирано и од наша страна, ќе поставиме од 150 до 200 машини. Добро. До сега е поставено 84. Во следниве 3 години ќе стигнеме до 150-200. Тоа значи дека тоа се некои први чекори дека сме ние веќе спремни како држава за оптимално да биде покриена државата, фалат треба да има некои 400-500 такви машини. Чека, ма справиме мој за вендинг машините што ги има по маркети и така натаму. Тие машини истите се како што се на запад, кај да одиш. Знам. Во Германија, Белгија, Норвешка, истите тие машини што ги ставаме ние тука, таму ти враќаат пари, кај нас ти враќаат поени. Види, јас се почесто гледам дека има луѓе одат со поголеми кеси едно друго. Па гледаш да ти кажам, право и ќе гледаш се почесто, да. Јас имам поставено. И само етов ми е тие што и гледам се малце, можеби грешам, малце постара популација, не гледам многу млади. Па сега не гледаш, ама јас изненадив од една бројка. Што викаат податоците баш? Еве сега ќе ти кажам, се изненадив од една бројка. Прво да го запамтиме прашањето, да не го забораваме што правиме ние со отпадов, ќе се вратиме на тоа. Ако имаме време. Ќе најдеме време? Ние
од месец во месец имаме по 1000 до 1500 нови корисници на машиниве. Добро. Значи истата бројка на машини и имаме 1000 до 1500 нови без никакви некои масовни кампањи, значи интересот за машините и за луѓето расте. За машините. Во нив се Колку фрлат вкупно имате? пластични шишиња и лимеки. 70 имавме, сега за до Не, крај на колку машини, септември. колку корисници. Моментално, минатата година ја завршивме со некои 43-4-5 илјади корисници О, па добро. на тоа. мобилната апликација на машини. Имаме мобилна апликација. Да. На денешен ден имаме 56.000. Значи по 1000 до 1500 нови. Значи 56.000 корисници. Тоа е армија на луѓе кои што ги користат машините. Кој еднаш неделно, кој еднаш месечно, кој секој ден ги користат машините, собираат поени што им ги дава пакомак. Поените ги дава пакомак, тие едно поенче. Не враќаме пари како што се враќаат пари на запад, бидејќи на запад такова чини 20 денари, ти плаќаш 25 за тие 5 да си ги земеш назад. Да. Овде ако чини 20, пак чини 20, ама ние те наградуваме со едно поенче. Кој ќе дојде тој систем европски, депозит се вика, Да враќаме тогаш пари, истите шишињата сепак машини, ќе бидат. само софтверот се Да. менува, ова ќе поскапи за 5 денари и ќе враќаат машините пари. Значи, ти викам кориснициве 56.000 и се повеќе и повеќе, не гледаш млади, јас се изненадив. Значи, сега вадевме кој податок колку се машки, колку се женски корисници оваа година во однос на минатата година. Ако на пример кај женската и машката популација и колку се популација од 14 до 21 година. Ако на пример кај машката и женската популација процентот на зголемување е некој нормален, да кажам, од 30%, така? Кај младава популација е двојно. Ако имало 7.000 корисници, сега има 14.000, за 100% е зголемен. Така да, веројатно тоа се должи и на кампањава која што ја правиме, комуникација по социјални медиуми со млади и така натаму за машиниве. Па и подкасти чуда Подкасти чуда врагови, така да веројатно и машините стануваат и поатрактивни. атрактивни. Не се срамат Условно деца кажано, пубертатливи тоа е, да ги носат дополнително, да ги Тоа- носат тоа не шишињата. треба да биде срамење, тоа треба да биде- Него треба да им биде да си фрајер, треба да ги користиш машината. Реално, да, прави се Сега го прави тоа што го прави цел свет. Дополнително тоа се влие со подкастиве, пак после можност така и да ги трошат тие поени, ќе им направиме во кафичи да ги трошат. Така натаму. Така да А може во кафиче да се? ќе Мислам, може, next step. ќе може, сме пробале, меѓутоа не е само да направиш, треба да направиш и кампања. Да, за тоа. да. Така да иначе апликацијата наша дозволува и тоа. Така да ова е интересно, станува и кај младите. Сега да се вратиме на што правиме со отпадот. Ние Као собираме пакомак првата година собра 7-8 илјади тони отпад. Оваа година од тоа што ни пријавуваат 60% треба да собереме. 60% се некои 30.000 тони отпад. 30.000 тони отпад, тоа е мешан, значи мешан отпад, во тотал, меѓутоа ние Сега сигурно гледачи си постават прашањето кај има колку е отпадот на тоа? кај има Колку е отпадот, тоа? кај има отпадот на пакомак. Да. Значи колку е? 30.000 тони, ако еден шлепер може да носи 20 тони, значи сега зборам кога е убаво натоварен, пластика може да носи 5-6 тони. Па сега не може. Колку се 20.000 тони отпад? Тоа се шлепери. Сега тие 30.000 тони отпад, тие се микс, значи имаме стаклена амбалажа, некои 5-6.000 тони стакло собираме, пластика собираме, хартија, метал Да, собираме, сите- алуминиум, бидејќи државата од 2021 година нас ни постави цели по тип на материјал. И ние секој материјал мора да го собереме, бидејќи тие цели се по европски. И затоа викам, single use пластик 90% 2030 година мора да собираме пластични шишиња. Така да имаме цели и по материјал. И сега пластиката или менкиве се собираат доминантно во машините, меѓутоа и во жолтиве контејнери. Хартијата се собира доминантно од контејнерите и од бизнис заедницата, и сега ќе почнеме собирање хартија и од другава бизнис заедница, да кажам, хотели, ресторани, кафичи и така натаму, и таму се генерира хартија. Стаклената амбалажа во голем дел ја собираме од контејнериве низ држава зелениве контејнери,
и во уште малце поголем дел, значи некој 60% до 65% е од хорека, хотели, ресторани, кафичи. Значи имаме армија на луѓе кои што работат за нас, кои што собираат и тоа е макотрпна работа, односно да се изменажираат и луѓе микроменеджмент, знаеш, па се разболил, па му се расипало кобмето, па не знам овој можел, па не можел, па така да затоа сме ние тука и од кога ќе се собере тој целиот отпад, тој за жал не завршува во Македонија на преработка, туку завршува во околните земји, например, каде што имаат фабрики за рециклирање на таков отпад. Де факто, Пакомак е извозник на некој начин. Пакомак го менажира извезувањето. Пакомак законски не може да биде извозник. Да, тоа условно кажано. Меѓутоа, ако ти собираш за мене, како фирма, ја ќе ти кажам каде треба да го однесеш или ќе ти дам одобрение, отпадов може да го носиш таму во таа фабрика за рециклирање. Дали е стакло, пластика, хартија, алуминиумски лимеки, и тоа се е документирано со документи преку илјадници транспортни формулари кои што не контролира државата дали го правиме. Дојавме до клучниот момент, значи Пакомак го собира отпадот од тука, го носи во странство затоа што Македонија нема центар за рециклажа на материјали или можеби има со мал капацитет? Па во принцип нема, затоа што она што се собира кај нас, некои 30-40 тони е многу малку за да работи економично еден центар за рециклажа. Например, стаклово што го носиме ние во фабрики во околни, нашево стакло од 5-6 тони е фабрикава да работи, мислам дека еден ден во неделата за нас само. Разбираш, така да ти мораш да имаш економија на обем мора да има тука. Во ред, еве вие го носите во Србија, така? Србија не произведе... Не во Србија, Бугарија, Грција, Србија, Романија, Турција се носи хартија. Ете во Бугарија. Да. Бугарија сигурно не произведува за сама да работи таа машина секојдневно. Оно увезува. Зашто ние не го правиме тоа? Односно пак се вратиме до тоа, ти на почетокот да го кажа, отпадот негде е ресурс, некаде е ѓубре. Кај нас отпадот. Па види се, види, отпадот е ресурс и има неколку фази на преработка отпадот за да почне неговото рециклирање. Значи имаш прво примарна селекција на отпадот, она што го правиме ние дома. После имаш секундарна селекција на отпадот, по боја да ги селектираш, по тип на пластика и така натаму, лименки. И после така, кога имаш секундарна селекција, после тој завршува во фабрикиве за рециклирање. Ние со поддршка на швајцарска амбасада, мора да се пофалиме и да се благодариме тука. Ги спомна неколку пати швајцарци, Па 4 години работам со нив, веќе 5 години. Да не даваат пасоши, каже. Не даваат пасоши, ама даваат препораки. Ако си добар, може да добиеш препорака. Се шалам. Значи, многу ни помагаат, бидејќи гледаат дека она што го правиме ние има резултати, има ефект. Се собира, 5-6 корисници на машиниве, контејнериве функционира, системов за пратење, за организација на рутите функционира. Со нивна поддршка, во следниве 2 години на Балканов, во регионов, ќе имаме најмодерна фабрика за автоматско селектирање на амбалажниот отпад. И тоа ние ќе го направиме. Ајде, ова ексклузивно значи, нешто. Тоа ќе биде, викаа странциве, state of art технологија, значи нешто што го има само во европскиве земји, значи на Балканов нема такво, и да се надеваме дека целиот отпад кој што се собира во нашава држава, па да не речеме од блиските градови околни, ќе заврши на таа линија за селекција, затоа што таа ќе има голем капацитет, многу поголем од тој што сега ние го автоматско селектирање. Тоа е секундарната селекција на отпад. Тоа е автоматско линија за автоматско селектирање. Многу малце луѓе ќе има тука, а многу отпад ќе може да isprocesира таа линија. Тоа е инвестиција преку €1.000.000 зборам. И ова се нели модерно artificial intelligence, self-learning, само ја учи, па ти кажува колку пластични или фолиички селектирала, колку шишиња, колку лименки, па кој материјал биле, целиот состав на отпадот го знаеш. Браво. И тоа ќе го има кај нас. Тоа ќе го има кај нас, Пакомак ќе го менажира тоа.
И во склоп на таа фабрика ќе имаме едукативен центар, значи луѓето да можат да видат како тоа функционира, како отпадот, примарно селектираниот отпад влегува, како секундарниот отпад од таму излегува и таму ќе излегува отпадот по боја, шишево, транспарентно, кафено, зелено, лименки, челични конзерви, ХДП пластика, пластиката по различниот тип на пластика, дали е HDP, дали е полипропилен, дали е, да не ги замараме сега луѓе, меѓутоа ќе има десетина фракции кои што ќе излегуваат таму. Зборам од пластика, метал, пластика и метал. Картонот исто таму ќе се селектира, меѓутоа во принцип картонот е релативно чиста и фракција, полесен е нема за- што да се. Стаклото како такво таму не може да се селектира, тоа е посебна таква линија, меѓутоа стаклото го носиме во Бугарија, најблиската фабрика за таму си има секундарна селекција, бидејќи немаме доволно количина на стакло за такава инвестиција, меѓутоа и вака солидно функционира. Така да видите, може и да се пофалиме со нешто и да се надеваме дека ако немаме фабрика за рециклирање, дека ќе имаме многу солидна, одлична фабрика за секундарна селекција на отпад, бидејќи тој добива така додатна вредност. А кога секундарно ќе биде изселектирано отпадот. Друго е ти на некој да му однесеш измешано шишиња, фолија и така натаму, друго е да биде изселектиран отпадот по тип на материјал, по боја, по тип на пластика. Браво, ова ми се допаѓа веќе. Да. Убаво, интересно и ете, тоа е некој предизвик кој што, знаеш, не Зашто, кажи ми, во Македонија, гледај, вика, во Европска унија се вработени 5 милиони луѓе во бизнисот со отпад. Се споменува бројка од 600 милиарди евра годишно. Милиарди евра. добро. Тоа усвари значи, кога ќе направиш математика, дека бизнисот со отпад во секоја држава во Европска унија може да придонесе или придонесува до 7% од бруто домашниот производ на ниво на Европска унија. 7%, знаеш што е тоа? Да. Вау. Зашо кај нас Види се. не може отпадот да биде бизнис? Види. Ние сега кај нас не е дека нема вработени во отпадот, да ги преброиме комуналниве колку Кај нас- вработени има. Да. Тоа имаш превработеност тука. Да. Разбираш. Ама од друга страна, пак ќе кажам, ние сме мал пазар. Не знам податоциве сега се во Европа, дали се по земја и така натаму. Не, на ниво знам. на Европска ниво- унија. Да. Значи ние не можеме да очекуваме отпадот да влие во бруто домашно производство со 7% на ниво на Македонија. Ако го Ама земеме, можеме 3%. Можеме. ако го земеме, бидејќи немаме фабрика за рециклирање. Рециклирање. Многу тешко е да направиш фабрика за рециклирање со овој капацитет на отпад На трошење. како Да. суровина што го имаме ние. Можда, Полесно е да го можда горим. ако некој се Полесно е да го горим. можда ако некој се осмелил пред X време, па направил фабрика, па дел од отпадот од Србија, од Бугарија, Албанија на од Грција, Албанија да завршува тука, тоа да, значи тука мора да имаме некаков си регионален пристап. Меѓутоа, ние и не треба толку да се плашиме дека тој не чествува со 7% во бруто домашен производ. Треба да бидеме поуплашени и поангажирани тој соодветно да се селектира, третира и да се собира. Значи тоа е многу поважно, а после тоа самото ќе си даде резултати. Види, ние само заради Пакомак функционираат и работат преку 30 фирми кои што работат ексклузивно за нас и го собираат отпадот. Значи ние сега да се преброиме, ние некои стотина вработени, најмалце 150 вработени има кои што не се вработени во Пакомак, меѓутоа работат за Пакомак во системот. Работат или Така или да- поради или за пак. Да. Така да не е така лошо. Е сега дека отпадот е некој многу јак бизнис, да не се лажеме, не затоа што има и многу трошоци. Има многу трошоци. Зборам за нашиот дел, за рециклатори, за тоа што произведуваат, тоа е друга работа. Добро, веројатно на запад е малку полесно поради тоа што селекцијата се прави од дома. Па на И затоа запад, немаат веројатно толку трошоци колку што би имале тука. види, на запад не, имаат трошоци како немаат. На запад има многу повеќе трошоци во однос на нас. Например, кај нас фирмиве ако плаќаат,
Кај нас фирмиве ако плаќаат 30-40 евра за тон што пуштиле на пазарот, Добро. на запад плаќаат од 150 евра па нагоре. Имаат повеќе трошоци затоа што собираат многу повеќе отпад. Значи собирачките трошоци ги финансираат, така, они собираат над 60, 70, 80, во некои земји и 90% Да, ама процент гледа се, отпад го собираат. они тој отпад пак го враќаат, затоа што го користат дел отпадот Така, преработен го- за го- енергетска Го ефикасност. рециклираат, го враќаат, така они има струја произведуваат од струја од отпад. произведуваат од него, тој отпад кој што не може Не, тоа ми е тој зашо кој што не може да се селектира, односно да се рециклира, тој енергетски се согорува и се добива од него, може струја да се добие. Од органскиот отпад, ако збориме генерално за органскиот отпад, исто во тие модерни депонии, такви какви што се надеваме еден ден ќе има по планскиве региони во нашава држава, никад нема да има. 5-6 треба да има. Па јас уште Види, се нема 15 сенс, нема. Види, ја 15 години сум оптимиста, па валјда за Да, уште супер. 15 години ќе ги Супер. направат. Така да и таму ќе се прави струја. И нешто друго многу важно забораваме. Тоа не го спомнавме, тоа може Добро. не ти е како прашање. Тука, ние како држава, како луѓе, како индивидуи, како фамилии, многу малку плаќаме за отпад. Колку плаќаш ти за отпад? Како мислиш, Месечно, колку комунална? Да, колку плаќаш? Мал се. Да, 300 денара, така? Па, како иде? 300 денари, 330 денари Така, плаќаш. да. Сега не, пошто тоа ти доаѓа со Комунална сметката такса за вода. уствари што е. Комунална такса. Значи со 300 денари нигде во свет не можеш да го менажираш соодветно отпадот. Значи најмал се Сври, тоа гледа треба го гледам јас ова. На владава, не оваа влада, генерално зборам, на владите сите до сега, има страв да го зголемат. да зашто нема да ги Тоа гласа, затоа што така. нема да ги гласа. Сега тоа И е. од тука стартува проблемот. Па Ама после ајде- едно, па друго. Не, па ајде да трето, тргнеме све е обратно. усвари врзано. Ајде сега да се роди, значи некој маж да каже ја ќе го зголемам, 600 ќе го направам. Ама во мој мандат Нема да има ѓубре. ќе го решам ѓубрево. И да видиме, така. Да. Значи ние сме правили истражувања и вака во разговори со луѓе, секој ќе плати и 500 и 600, тоа е минимално нешто што треба да се плаќа. Ама да види дека ова правилно се троши, транспарентно, се менажира, се инвестира на најтранспарентен начин и дека тоа има резултати. И уште повеќе ќе платат. Ја ти Да. гарантирам. Значи нема шанси да не плаќаат. Меѓутоа, Да. имаат луѓе проблем и со органски отпад. Во куќи кај што живеат, во другиве помали места, крој дрвца, коси трева и нема што да му прави тоа, ќе го фрли тука во ендек, така, преку улица. Ама кој ќе се изгради се, што да прави со трева? Така па ќе ја фрла во контејнери. Па не е тоа, значи, еве кај нас уште во Скопјево, а има, значи, куќи луѓе кои што генерираат таков отпад, така. Да. Зошто да не се собира и тој отпад? Тој органски отпад, тоа е не има куќи тука. компостара се речи направи, секоја така. куќа Еве, ја, генерира например, таков отпад. Јас ќе си плаќам неделно за некој да ми го подигнува тој органски отпад, така, по вреќа, како треба ќе си плаќам, зашо да не плаќам, така? Да. Ако не си направам дома компостара, не може секој да си направи компостара, некој не сака да направи. Ама и не мора да прави. Еве системов да, па тој отпад ако се направи една компостара, може да се користи за органско ѓубриво, така? Имаш во паркови зеленило може да направиш, имаш простор во градскиве подречја, нешто што нема да биде, не знам што. Така да, Свари, секој ќе си плати се повеќе, мисля, ако е тоа транспарентно и ќе биде среќен. Значи луѓето секој сака да живее, пашка ние ќе секој ги сака едуцираме. чисто да живее. Секој сака во чисто да живее. Тој што не сака, тој ќе го научиме дека треба да сака. А ако не може да го научиме со добро, со казна ќе се научи. Па сите возат со светла сега, нели, со појаси, со што ги казнуваат, така. Да. Сега со камериве уште повеќе и за мобилни изборење треба да ги казнуваат во кола. И ќе возат по правила и по прописи. Со Safe City кој ќе го направат. Така да ако нечеш милом, силом сега. Тоа е. Ама види па и на запад сите плаќаат казни, бе, не, тоа не е на запад дека Добре, дека од љубов многу сакаат они. Ико Брдаровски од утре новиот премиер на Република Македонија, што е Ико прво што ќе го направиш во однос на отпадот? Во кратки црти кажи. Види.
Сега те стави во тесна, те стави во тесна. Прво, никогаш не би сакал да бидам премиер, да бидам искрен. Хипотетички збориме се. Но штета е вако во моје лично мислење, штета е што квалитетните луѓе бегаат од некаков ангажман во државава за да придонесат за добро на државата. Штета е. Сега да прашаш од 100 луѓе, успешни бизнисмени и така натаму, докажени и академска фела, пола и поише ќе ти кажат не фала. Затоа што неќе да биде, вика, неќем да бидам, а политички одговор спрема. Ама еве ти кажувам, пошто тоа е моje мислење. И штета е тоа така, затоа што сите тие треба да дадат некаков придонес во нашата држава. Кога јас би имал некаква моќ, прво што би направил, отпадот би го. Пошто можда дека за отпадот збориме. Што ќе направи за отпадот, да. Значи прво ќе ги викнам сите инволвирани релевантни фактори во држава кои што нешто знаат, академска фела, приватен сектор, генератори за отпад, комунални предпријатија, јавни, овие што се здружени на комуналниве, да се донесе еден консензус како ние сакаме да го третираме, и странци ќе викнам од надвор, зашто не сме ние најпаметни, и да ни кажат и тие како тоа треба да функционира, така. Затоа што кога бевме на една работилница, имаше еден италијанец, ти зборам пред 13 години. И вика, Законов, Италијанов кажува, у нивни стил италијански, кај нас го донесува, 10 години беше вака како кај нас, депонии, ваму депонија, таму депонија, чадови, гори, прави. Кога реши државата дека ова ќе се реши, за 4 години танк, ливади, езера, чисти, реки, си функционира. Човекот кој што работи во италијанската фирма како пакомак. Так. И они успешно, Конај се вика таа фирма, успешно многу работат. Значи ќе ги викнам сите инволвирани и прво треба ги прашаме, ти сакаш или не сакаш, или ќе доаѓаш тука само за да се потпишеш дека си дошол. Ако не сакаш, не требаш да доаѓаш. Значи многу такви ќе дојдат од општа култура, така. Тој што ќе сака да се нафати, да направиме нешто добро за држава, да, нека остане тука. И тука веќе нема, чекај се популизам, нема да покачуваме сметки од 300 на 500 денара за да не гласаат или да не гласаат, или имаме превработеност, па преквалификација нема да преме. Све ќе направиме што треба да се направи. Тоа не е лесно. Ама не е лесно. Ама ако ставиме фокус на тоа, ако ги ставиме правите луѓе на прави места, на прави позиции, тогаш може да се направи. Или, втора опција, ако нема, ќе викнеме странци што ќе ни кажат како треба. И нив ќе ги ставиме на правите позиции и со одврзани раце. Да носат одлуки, да бркаат луѓе, да вработуваат луѓе. Пошто очигледно ако сами не можеме да си го направиме тоа, ќе мора некој надвор да ни каже како. Така. Кога сме кај странциве, ја спомна Италија, спомна и поише земји, јас сега ќе спомнам Данска. Следен чекор ќе ни биде, ќе патуваме со колегите во Данска, каде што ќе посетиме една фабрика за рециклирање на отпад, селекција и менаџирање на отпад во Силкеборг. И ќе разговараме како тоа таму изгледа. Зошто Данска е една од најчистите земји во Европа. Како селекцијата на отпад во Данска се прави уште од дома и генерално целата стига да видиме. И после да видиме дали ќе можеме тоа да го пренесеме тука. Види. Мислиш ли дека можеме? Значи, можеме ако сакаме. Значи, тие што ја водат државата, кои што имаат некаква улога во државата, ако сакаат, можат, така. Нема тоа, ако сакаш можеш да направиш, ќе направиш ако сакаш да направиш. Да. Нешто направиш побрзо, нешто поспоро, ќе се помачиш, ама ќе го направиш. Не можеш да не го направиш. А тоа што не знаеш да го направиш, прашај, ќе ти кажат како треба. Да. Ама после, мене ако ме научиле некои странци, не ме менувај ако си работа пошто сум од друга партија, така. Остаеме да го терам тоа, така, па да научам други околу мене, па тие да го продолжат тоа. Бевме прв пат на еден тимбилдинг во Данска пред 2 години 3, со повеќе колеги, седиме таму и лименка пиво, знаеш. Зема колегава тврла, а таму имаш као 3 кантички внатре со кеси, кесите се гледаат, жолта, плава, зелена, не знам какви кеси. И фрлава која била. И Данци, шо правиш?
не се фрла лименката таму, вамо се фрла, зема ѓубрето, сега не разбираш. Па се фрла затоа што таа ќе И се да видиш- транспарентна во Данска. Да. И кој ќе остаи некој како пакомак да ја собере таму, овој пакомак ќе му каже оваа лименка е фрлена во кесата за хартија и ќе му залепи казна. Да, Така. Јасно. И тука не, ама таму казната не е Ќе 10 евра. Таму Да, казната таму е 100 евра, 200 евра, И 300 повише. евра, Да. повеќе. Така, и ќе видиш, Затоа и и ќе видиш ти после дали не заглава, Дали пак ќе фрлиш па таму некој или- идеме у странство, па цели упатства има бе што кај се фрла. па тоа треба и тука. Затоа и ќе се обидеме да ја доближиме сликата, да прикажеме како таму функционира, ама целиот ланчен систем од дома до финална преработка на отпадот. Ако и се надевам дека направите- ќе успееме да допреме направите и до споредба. обичните луѓе. Направите ќе споредба, правиме да. споредба. и таман и да видиме што се разликуваме ние од данциве што се разликува. Види, ние сме по топли, по топол народ, по вака. Меѓутоа они се поладни, меѓутоа правилата си ги почитуваат така. И дисциплинирани. Еве, на пример, сега чита по вестиве дека во Норвешка го ограничиле казнуваат за се и се што во возењето ако правиш со Да, рацете. да. Значи не смееш ни телефон, ништо не прави, не смееш да јадеш, не смееш цигара да пушиш, ништо не смееш да правиш. И го ограничиле, не знам, брзината ја намалиле и нема жртви, цела година нема жртви. Значи, ама си ги почитуваат тие правилата и сега тоа е. Така. Пико, кажи ми за крај една порака за па генерално за сите вака. Што би кажал? Како да ги мотивираме прво луѓето да селектираат дома, потоа институциите да работат малце повеќе? Види. Мислам генерално пораката веќе е кажана. Не бе, пораката ние можеме да, значи прво треба луѓето да си ја сакаат државата. Тоа е многу важно. Без разлика кој си, што си, од кај си, да си ја сакаш државата, Не правиме овој за нула отпад, туку барем за да си ја сакаш државата и околината кај што живееш. Да ги почитуваш тие околу тебе, затоа што ти ако не се грижиш ако не се однесуваш одговорно, им го загрозуваш животот и удобствата на другите околу тебе. Значи да ги почитуваш другите, да си ја сакаш државата, да сакаш да дадеш нешто, да допринесеш нешто. И после ова што го збориме, многу лесно може да не наоѓаш Да се начин или луѓето да имплементира. наоѓа начин и како да го заобиколат системот. Зашто да го заобиколат системот? да, ама тоа е во случај Така. да има систем. Па сега види, секаде се види системот ностоп се надградува, Да. се надградува, така. И стално некогаш некој ќе наоѓа начин како да го Да, како да го заобиколи Сајаш да системот, кажеш, така. сајаш да Ама кажеш, ја утре ден кој читам у Данска, ќе правам селекција целосна, ќе функционирам баш како што треба, они како што ќе ми кажат, а тука нема да го правам тоа. па види, обично тоа е една Така е, работа, тоа тоа е. е една работа, така е. И сега после сам ќе кажеш, чекај бе, зашо ја не го правам тоа? Па ама немам далеку ми е контењерот. Е добро бе, ќе го однесам таму. Зашто после тие што викаат дека им е далеко, ќе им го стеш блиску, па после зашто им е блиску, па ѓубрево до блиску Да, им било, да, така, да, значи и сега ти мора, ама ја ќе решиш да бе, ќе го носам таму и ќе го носам. И сега ќе те види комшијава, па ќе му кажеш. Ја имам уште другари кои што уште не селектираат дома, а се високо едуцирани, така. Да. И Ќе му сигурно се кажам, направиле добро, 100 бе, пати се- муаве за Да, добро, па сега зашто и он ќе му го и после му станува него незгодно која тоа ќе го извадам од ѓубро, ќе го ставам кај што треба. Ме разбираш? Или деца во мој незгоден гост или си. деца или деца во мој ќе им ги земат лименките пошто знаеш они. Да. Ама и са него ќе му стане незгодно. И плюс најмногу можеме да влијаеме кај нас возрастните преку младиве. Кога тебе твое дете Да. ќе ти каже тато или мамо, ова не се фрла така, ќе те засрами, тогаш ти ќе се замислиш малце. Дали тоа може фали едукација на младите? Аби, Што тоа од школа фали, е бе. предмет Затоа ако екологија. Јако зборам едукација, не зборам само на Не зборам од постариве. школа, како предмет екологија на времето заминало сега. Тоа е друга тема. Тоа е Ама друга... фали тоа. Ама не знам дали имаме време. Еве Види. 2 минути. Види, значи
Отпадот на сите ни е проблем, така? Да. Ти не можеш да збориш на децава во основно образование, во градинки, 2 пати годишно за отпадот. На денот на пролета и денот на планетата Земја и на денот на екологијата 3 пати годишно. Ај сега тогаш ќе го чистиме училишниот двор. А без отпад треба да се збори еднаш неделно. Да има час, порано имаше домакинство, сега нема Екологија домакинство. мислам дека Не мора да биде екологија, може да биде комбиниран отпад со меѓутоа да се збори еднаш неделно за отпадот, како се третира, како влијае, зошто не треба така, зошто вака, каде се плаќаат и така натаму. Значи работите мора да се приспособуваат, да се адаптираат на нашето секојдневие. Исто надворе од отпадот, ама ние мора децава да ги учиме, баш са бајле зборевме со еден колега, за новиве напредни технологии и децава. Да користиш artificial intelligence на телефон, добро е, ама и зошто е лошо, зошто е добро, така? Сега секое дете со мобилнов може да користи, ама чекајме да ги научиме зошто па тоа и не е добро. Моје мислење е дека не е баш добро да се користи, да стануваш толку зависен од тоа. Значи ние мораме образованието многу подинамично да го адаптираме на нашево секојдневие, нашево окружување. Така и за отпадот. Нас отпадов ни е проблем 30 години, а ние 3 пати годишно збориме за ова така, или има една страна во учебникот и толку е. како се селектира, дека треба тоа да се селектира. Па ти со една страна, тоа треба да има цел учебник за тоа. Да се децава значи да се посветат на тоа. Така, како што учат историја, како што учат македонски, да научат и за како да се третира, нема друг начин. И после со примери. Ама за тоа треба и образованието, значи да ги едуцираш наставници, па тие да сакаат да го прават. Значи тоа е цел процес, тоа не се прави преку ноќ. Ама треба од тие, нели, кога би имал ја мог, еден од тие таму што ќе седи на таа маса ќе биде тој што треба да направи промени во образованието на пример. Така. Имам уште едно интересно брзо прашање за крај. Да се слагам, значи. Има вакви наставници, ама на прсти се бројат, кои што Има и да, тоа сега кои што проекти работат, сакаат, ама од илјадници наставници овие на 2 раце се бројат у цела држава. Што ќе нас се јавуваат и не можеш да му кажеш не на човекот му помагаш или на наставничката им помагаш. Ама не може бе, тоа треба да биде еднаш неделно во учебник дим. Кажи ми, на што си највеќе горд од кога си во Пакомак? Како компанија? На што сум највеќе горд, па да ти кажам искрено, горд сум на се ова до сега што имаме направено. И ние знаеме колку било тешко, колку сме имале отпори или коментари од типот не ми ставете во мојата општина контењери, луѓето не сакаат да селектираат, не се научени, а после гледаш дека тоа масовно се користи, ама треба со некој што треба да ти дозволи да му убедиш да ги стави контењерите. Значи, горд сум што 800-900 фирми кои што на почеток, кои што го финансираа системот на Пакомак, на почеток првите години мислеа дека сме продолжена рака на државата и дека сме рекетари, гледаат дека нешто правиме и дека има резултати и сега не поддржуваат. Иначе никој, еве сега последниве 10 години не се случило со некоја фирма ја да се објаснувам каде Пакомак ги троши парите. Дека не сме ние продолжена рака на државата или не знам што. Гледат, значи, навистина сум горд на тоа што транспарентно работиме, се гледа тоа што го правиме, секој кој што сака повеќе да види, да научи, може да дојде. И тоа баш сега си размислувам дека ова станува и како еден вид на зависност, знаеш, пошто дали сме ние почнале од нула, па сме достигнале некое ниво, меѓутоа, знаеш, во другиве бизниси, да кажам, работиш, не знам, програмер, па еден софтвер, па друг софтвер, па една фирма, друга фирма, трета фирма. Овде некако во ова нашево, бар ја така се чувствувам, правиме општо добро и за населението, и со наставници, и со деца, и со фирми, и некако нема откачување од ова, знаеш. Убаво се рече, завис. Да бе, завис, пошто гледаш дека можеш, мене ми се случило, се возам на семафор и так една госпожа со фризура од убава кола
на семафор у центар кај на Илинденска. Значи не збориме негде так лименката од кола си ја фрла тука на раскрстница. Да. И ја доаѓам там, кај викам господјо, лименка ви падна. И овој мажот донесе вака ја гледа сега, ова сега ја искара, му падна незгодно. Знаеш, си ја стаја тука доле кај носете. Значи како да ти кажам, знаеш, тоа е некоја зависност, ама стварно да пошто Е, најважната порака треба да го правиме сите. Да. Па види, јас се најдам дека кој ќе се вратиш од Данска, нема да се мислиш дали ќе го правиш. Ико, ти благодарам што гостуваш и јас од ова што го имав тука црно било што да правиме мојавет, 50% само го искористив. 50% може да го искористиме во иднина, можеби кој ќе се вратиме од Данска, од тоа снимање таму ќе те побарам. Да. И ќе ти кажам како сме поминали. Види, да ми Може да направиме еден кафе мојавет. Баш ми интересира, ќе ми се јавиш, ќе пиеме кафе, баш да ми кажеш што сме поразлични и што мислиш дека ти ние тука можеме сега да направиме во нашава држава за да бидеме бар на пола до Данска, последниве 10 години да стигнеме до нив. 15 нека, ама бар да стигнеме. 15 нека е. Да. Или бекап варијанта најлоша да донесеме данци тука да ни кажат како треба да правиме. Тоа е Ама ќе видиш ти па ќе ми кажеш. Да, може. Да, се надам дека ќе бидете уште помотивирани, иако мотивација сега не фали кај вас, као Пакомак. Една така општествено одговорна компанија и се надам дека луѓето ќе бидат повеќе свесни ако ништо друго барам да ги користат повеќе тие вендинг машини. Па види. Ние сме генерално сме задоволни како ги користат. Ама мора да се работи на на маркетинг. Да, треба да се работи. Тука сме ограничени, како што кажав, со средства, меѓутоа, пошто не можеме колку сакаме ние се вклучиме за маркетинг. Меѓутоа, види, најбитно е да го правиш тоа што го правиш како што треба. Значи, најбитно е машините да се во функција, да се сервисирани, секогаш достапни за корисниците. Полека ќе се ствараат тие навики. Не може ништо преку ноќ, и ништо преку ноќ не сме направиле во и преку ноќ не сме стигнали од 7000 тони до 30 и кусури тони на годишно ниво собрани. Некои 400 тони од машините само собираме. 400 тони се шлепери. Така да полека упорност, истрајност и некое да кажам како да кажам некое минимално ниво за некаков квалитет на работа и професионализам. Ти благодарам што беше гостин. И благодарам што ме викнавте и ќе се видиме после Данска. Да, обавезно. Дечки, сите се бориме за почисто Скопје, за почиста Македонија, не сите ни смета тоа што овие пожари и чуда што се случуваат во последно време и во Трубарево, и во Дрисла, и во Ардариште и така натаму, да почнеме од самите себе. Се гледаме.